Македонија годинава по 11-ти пат го празнува 23 октомври како државен празник. На овој ден во 1893 година во куќата на Иван Хаджи Николов во Солун, Христо Татарчев, Даме Груев, Петар Попарсов, Антон Димитров и Христо Ботанџиев го формираа Македонскиот револуционерен комитет, од кој подоцна произлезе внатрешно Македонската револуционерна организација. Организацијата се борела за ослободување на Македонија со собствени сили, без помош од надвор. Формирањето на МРО значело почеток на организираното македонско револуционерно движење, кое преку Илинда 1903 и Крушевската република, а потоа преку народно-ослободителната борба, резултира со создавање современа самостојна македонска држава. Овој датум се поврзува со организираната борба на македонскиот народ и народите кои живееле во Македонија за формирање независна држава. Во политичка смисла, борбата за автономија значела формирање самостојна држава и затоа 23 октомври символизира континуитет на македонската борба за независност. Поради важноста на историскиот настан на 23 октомври, владата на Република Македонија во чест на празникот востанови доделување на награда 23 октомври. Таа се доделува како највисоко признание за долгогодишни остварувања во областта на науката, културата, образованието, заштитата и промоцијата на државните интереси, вредности и културно-историското наследство на Македонија. Годинава наградата 23 октомври не се доделува по предлог на Министерството за култура врз основа на информацијата дека на комисијата за доделување на оваа награда мандатот и завршил во февруари годинава.